Едногласно на основачкото собрание Арбен Руси е избран за нов претседател на обновената Партија за демократски просперитет. Во членството се и основоположниците на партијата, но не и поранешниот претседател Абдулјади Вејсели. Еден од членовите истакнал апетити да биде претседател на партијата, а истиот еднострано прогласил дека ја расформира партијата и се приклучил, објавил дека се приклучува заедно со партијата во ДПА и станал потпретседател на таа партија. Но со одлука на судот е потврдено дека партијата не е згасната и дека постои. Паралелно со Руси, вчера попладне со ново членство основачко собрание одржа и Вејсели. Фактите зборуваат, ако сте виделе, ја не знам, едно здружение не може, невладино здружение не се формира со 20 луѓе, треба малку повеќе. Меѓутоа, тоа би било добар подогранок на ПДП за Џепчиште. Бевме пасивни неколку години, меѓутоа, гледајќи дека другите не можат да дејствуваат така како што треба во интересите на сопствените граѓани, и ние излеговме на политичка површина за да можеме да дејствуваме, за да ги промовираме и браниме интересите на нашите граѓани, нашите гласачи. И двајцата истакнаа дека партијата продолжува со својата политика. Ќе се штитат правата на Албанците, притоа не сакајќи да се наштети на било која етничка заедница во земјава. ПДП е формирана во 1990 година и функционираше до парламентарните избори во 2011-тата, од кога целосно замреа нивните партиски активности.